Тебе ќе остане едно пикет. Дали господин Карджич, по Евразија Клубот Сради Србије, подписиване на овај одлук во футболу, така ще остат от Клубот Сради Србије? Било ли зашто подписува на тази одлук? Господин Карджич, пред Клубот Сради Србије, сад се кај тоа одлук не важи, ја сам плакам. Ако е тоа вреду, ја, е тоа е тоа. Значи човек кај ми се не рекато важи. Да будем најашки да се задавам. Ако не да идемо и да најдемо што. То не најбитнее. Ако е он преке што, взима ово и идем си. Што ќе ово бидеш? Ще да го ние. Ово два дана се пајам еден, като тергаци мајво, еден те исти. Значи не можем овде да донесем некој одлук. Ко како се јави, преседавајќи, коментариш. Ја би га замолил, поново, сходно, пошто ми кој ниску слоели, да, кад бе постави питање, са ме вајма са ти, ви сте позвати да тоа е било да постави вајма питање, не е мој елон, ви сме шуми не што ме каже, шули си не е што ме каже, али едноставно да, или да тоа е да потежим да тражим од скупштине да променим кај се да учим да радим дали. Иначе овако више ако да ставим, не ќе го завршки во седми суди вечерес, имат ќе го да му петак, може да плава, утар и среду, четвртак, али тоа не е цикли мој, а веројатно не е да бъде така овде и све оне кај воле футбол. Svi smo mi ljudi skupali ovde, u nas i ovde ljudi izdvajaju čepa da bi neki futbolski klubovi funkcionišu. Ja sam deo zajedno sa delom lokalne samouprave, tamo odlučujem verovatno i nekim stvarima, da pomognemo ovim ljudima tiče finansijski stvari i mislim da to dobro radimo da sada. Jer 54 miliona iz jednog budžeta koji izdvajamo u sportu, to nije malo.